Почитувани гледачи, добро утро. Добредојдовте во најновото издание на 24 од Сесрце. Денес имаме интересна тема за разговор. Верувам дека многу од вас ќе најдат интерес да не следат, затоа што зборуваме за тема. Верувам дека нема човек кој што, за жал, никогаш не почувствувал главоболка. Денеска ќе разговараме за еден нов пристап при третирање на главоболки, а за таа цел со нас во нашето студио денеска е доктор Гоце Талевски, специјалист по примарна и превентивна здравствена заштита од Атлас Центар. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, фала на поканата да бидам ваш гост. Драго ми е да денеска ете јас сум јавим честа да бидам со вас во оваа емисија и да поразговараме на ете една тема која што како реков ги засега можеби повеќето од гледачите кои што ја гледаат денешната емисија. Главоболката за жал станува секојдневна, честа и сите се соочуваат со најразличен тип на главоболки. Некој ги боли помалку, некој повеќе, некој ќе каже ме боли главата, не знам зашто ме боли, никако да ми помине. Па ете денеска ќе зборуваме за главоболките. На самиот почеток ете, поради тоа ме боли главата, ми помина, некој секојдневно ме боли. Постојат веројатно поголем број и типови на главоболки со кои што луѓето се соочуваат. Токму така. Главоболката е еден од најчестите симптоми кои што му прави проблеми на човекот, кои што ги мачи луѓето. Навистина знае да биде многу непријатна и наставно целиот ден или целиот тој временски период дека трае главоболката, човекот да биде и нерасположен и нефункционален, да не може да функционира. Главоболките нема човека што кажете вие што не почувствува главоболка, со тоа што некои луѓе таа главоболка чувствуваат многу поретко, кај некој таа многу почеста, кај некој више станува преводја во хроницитет, че постојано се јавува. Главоболката знае да биде симптом дека и нешто сериозно се случува во организмот на човекот, а тоа треба да му се придае значење, значи кога човекот има главоболки, треба да се консултира медицинско лечење, да се оди на доктор, да се види за што се работи. Во некои ситуации може би се работи само за замор на човекот, па му треба малце одмор или некои вежби. Во некои ситуации може би се работи за некоја сериозна состојба која што треба подитно да се интервенира, да се реагира. Меѓутоа, во секој случај, не е работа за занемарување. Главоболките постојат, може да ги поделиме на неколку видови. Во принцип, тие ги делиме на мигренозни главоболки, потоа тензионни главоболки и кластер главоболки. Најчести се тензионните главоболки, меѓутоа и мигренозните главоболки се многу чести. Разликата која е? Кај тензионните главоболки, главоболката почнува од тилната регија позади, па потоа се пренесува, преминува кон чевото и кон слепочниците, кон чевостраната. Таа главоболка знае да биде јака, меѓутоа обично завршува истиот ден, значи не преминува во хронистет неколку дена. Додека пак мигренозната главоболка најчесто се јавува на една половина од главата, например на левата или на десната, со тоа што таа трае неколку дена, може еден ден да боли само едната половина, па другиот ден да премине на другата половина од главата. Кога се јавуваат овие главоболки, траат по неколку дена и она што е специфично за луѓето кои што ги имаат овие главоболки, дека многу често им пречи јака светлина, им пречи бучава, некојаш имаат и нагон на гадање, нагон на повраќање, па само тоа ги тера да бидат во некои мирни и затемнети простории, додека траат овие главоболки. Многу од нив се обидуваат со некоја таблетарна терапија, соапчиња да ги намалат. Во некој случај тоа успева, во некој случај може да не успева, па треба да идат и на инекции, има луѓе што примат. И тоа како и да е, навистина се непријатни за луѓето кои што ги доживуваат, бидејќи едноставно не можат да бидат работоспособни за цел период дека ги имаат тие главоболки. Интересно е дека главоболките многу пошто се појавуваат кај женска популација во однос на мажите. Тоа се е поврзано со некои хормонални промени што ги има или кај мажите и кај жените. Меѓутоа, од единствено кластер главоболките отстапуваат од тоа правило. Тие кластер главоболки се и најретки во од целата категорија на главоболки. Тоа се главоболки кои се јавуваат околу очите, доста се јаки, може да се јават неколку пати во тек на денот, меѓутоа се доста кратки. Може по 10 секунди, ама доста јаки некои луѓе јавуваат како да имаат некои јаки удари во просторот околу очите. И тие главоболки многу се почести кај машка популација, него кај женска популација. Додека тензионите и мигренозните главоболки се почести
кај женската популација. Да, главоболките знаат да бидат и доста тешки, односно дајте не знаат луѓето како да се соочат со нив, некогаш дури доаѓа да ете некој како вела да удрат главата од зид затоа што не знаат што да прават од голема главоболка. Постојат најразновидни начини како луѓето се справуваат со главоболките. Некој едноставно ќе кажат, ете, се напив кафе, ќе ми помине главата, или не се, ќе земат таблета, како вие велите, за да ја намалат болката, меѓутоа таа повторно се појавува. Во едни од претходните емисии разговаравте со колешката околу поврзаноста на првиот вратен пршлен, односно атлас, така познат, кој што влијае врз појавата на главоболките. Ете, за гледачите кои што може би досега не следеле, што всушност представува атласот, односно првиот вратен пршлен и поврзаноста негова со главоболките. Токму така. Првиот вратен пршлен се нарекува атлас. Целиот трбетен столб се состои од 32 до 34 пршлени, кои што се поделени во 5 сегменти. Има вратен дел со 7 пршлени, граден со 12, славенски со 5, крстен со 5 и тртечен со 3 до 5 пршлени. Од тие 7 вратни пршлени, оној највисоко поставен прв се нарекува вратен пршлен атлас. Тој ја поврзува главата на черепот со вториот вратен пршлен и тој си има свој име, се нарекува аксис. Интересно е дека единствено од целиот трбетен столб само првиот и вториот пршлен се спојени со главни површини кои што се коси, така што кога има изместување на ротација на првиот во однос на вториот пршлен, во тој случај доаѓа до асиметрија на целото тело и неравномерно оптеретување и на скелетниот систем, значи на коските и на мускулатурата, а многу често и намалена циркулација поради тоа што тоа изместување доведува до притисок на крвни садови кои што тука во близина проаѓаат, бидејќи не самите пршени вратни, од страната има тие дупчиња, отворчиња, из кои што поминуваат вертебрални артерии, кога првиот пршен ќе се помести, тоа поместување обично иде лево горе десно доле, најчесто сега, ми тоа може да има и обратно, али една страна обично се крева, друга се спушта бидејќи се коси со главни површини и со тоа се допира крвниот сад и циркулацијата се намалува. Циркулацијата има огромна улога во нормално функционирање на луѓето. Како што на нас луѓето ни треба исхрана да се, значи храна да се исхрануваме, ни треба кислород да дишиме, или треба да се уринира, да се прочистува организмот, така и на секој дел од телото, на секој орган му треба тие работи, а тоа го овозможува циркулацијата. Преку циркулацијата самиот орган се исхранува, преку циркулацијата тој орган добива и кислород, кој што е поврзан со хемоглобинот, кој што го има во крвта. А исто така таа циркулација покрај тоа што носи хранилни материи на место кај што се васкуларизираат, од тоа место зима токсични материи, значи врши прочистување на тој орган, што исто така многу битно. И всушност само излекувањето на телото најмногу е на база на подобрена циркулација. Многу често причина за главоболки е токму послаба циркулација во комбинација со згрчена мускулатура, бидејќи кога мускулатурата, посебно зборуваме во вратната регија, е згрчена, таа се шири во волумен. Кога се шири во волумен, тука во вратната регија поминуваат едни периферни нерви кои што ја инервираат тимната регија, горен дел на вратата тимна регија, и кога овие мускули се напнати под стрес нешто човекот или под напор, например, спондилоза, ако има исто се згрчени, се шири во волумен, ги допираат тие периферни нерви, тоа не го чувствува како болка, бидејќи таа болка пренесува на место кај што завршува, место што ги инервира. Тоа е тимната регија, обично тука почнуваат главоболките, кои што потоа се шират, баш ова за тензивните главоболки, накај челото и накај слепоочниците, бидејќи тука се јавува и намалена циркулација, значи има и хипоксија, кога нема доволно кислород во некој дел од телото. Низ вратната регија поминуваат и каротидите, артерија кротис интерна, кој што кога мускулот се шири, може да го допре крвниот сад и да направи помала циркулација индиректно, може и самиот атлас да го допре во некои ситуации што е порядко, тоа и тој може да ја допре артерија кротис интерна, со тоа таа намалена циркулација во комбинација со згрчена мускулатура која што влија и на тие периферни нерви резултира со појава на главоболки. Најчесто апчињата, ако се провери тие таблети кои што помагаат за главоболка, ако се прочита нивниот механизам на дејство, ќе се види дека во принцип нивниот механизам на дејство е на база на подобрена циркулација. Луѓето кои имаат главоболка, да кажеме како симптом, па и вртоглавица, ќе се напијат некои од тие апчиња, циркулацијата ќе се подобри, него состојбата ќе му се подобри, митото дека трае дејството на апчето. Кога ќе помине дејството на апчето, во некои ситуации може повторно се јави главоболка. Сега зависи дека обично главоболка некој се јавува кога едноставно
компензаторот механизам на телото не може да се справи со тие новонастанати ситуации, дека некој што нас јави при поголем напор, поголем стрес, при промена на време, че кога има некои промени кои што организмот за организмот се некоја новина му доаѓа како стрес, со некој од тие состојби човекот ако има поголем капацитет на справување, ќе се справи, нема се појави никаков симптом, меѓутоа со некој од тие симптоми кога е паднат и како имунитетот и компензаторниот систем на организмот, се појавуваат проблеми и човекот почнува да има главоболки, вртоглавица и некои слични симптоми. Така, денеска разговараме за главобулките, ете поврзаноста на првиот вратен пршлен, меѓутоа овој атлас, односно прв вратен пршлен, не делува само на појава на главобулките, односно знае да направи и други здравствени потешкоти. Што све останато може да предизвика изместувањето на овој прв вратен пршлен? Токму така, како што спомнав јас, значи има 4 аспекти на делување на први вратен пршлен, тоа васкуларен, миоген, остеоген и невроген. Васкуларниот аспект е во поглед на циркулацијата. Кога првиот пршлен се поместува, ги допира околните крвни садови, циркулацијата се намалува и тоа дава како последица појава на главоболки, вртоглавици, посебно циркулација која што доведе до трнење на рацете, може да се јави зујање во ушите, намалена концентрација, намалена меморија и слични симптоми. Кога ќе се врати пршленот, тоа исчезнува. В тој момент беше миоген аспект, се однесува во поглед на мускулатурата. Со самото поместување на атласот, едната група на мускулни влакна од една страна е по-згрчена, по-затегната, другата е по-релаксирана и таа неравномерна оптеретеност на мускулатурата доведува до поголем грч на мускулатурата и чувство на затегнатост и болки во обраната лија, која што се шири и кон плешките и кон рамениот појас. Остеоген аспект е во поглед на коскениот систем. Значи, кога се помести атласот, едната половина се крева, друга малку се спушти, со едната половина од пршенот се притиска вториот пршен и преку него се пресува на целиот трбетен столб и се потенцираат настроувањето на една спондилозните промени, значи тесувањето помеѓу пршлените, но и тој се потенцира невагодностите, бидејќи не е наједноставен пример. Ако имаме ние некоја рана на раката или некоја повреда, ако на таа повреда не делуваме ништо, значи тој дел од телото во ние умирување, нас може да не боли. Ама ако некој притиска на таа наша повреда рана, нормално дека ние ќе чувствуваме болк. Тоа се случува и со ротацијата на сот, која што ротација произвикува притисок на едната половина од дрбетниот стол и тој притисок ги провоцира тие промени кои што стануваат да почнуваат да болат. Значи со самата корекција тие стеснувања со спондилозни промени нема да исчезнат, меѓутоа се очекува да исчезнат болките кои што стануваат поради тие притисоци. И на крај имаше уште еден аспект, тоа беше невроген аспект, во оглед на тоа што во близина на првиот вратен пршлен поминува еден нерв, тоа е нервус вагус, кој што е одговорен за работа на срце и за работа на внатрешни органи. Кога се поместува овој атлас, овој прв пршлен, може да дојде до притисок на тој нерв, па како последица на тоа се појави промена во притисокот, висок, низок притисок, забрзан работа на срцето, со тахикардија, има луѓето проблеми со желудникот, да кажеме киселини, а ако ќе се коригира положбата на атласот, дишите за тие симптоми. Да. Не треба да се занемарат овие симптоми, треба луѓето да внимаваат на симптомите и секако навреме да побараат помош да се спречат сите овие болки и да се ослободат од болките. За пристапот при третирање на главоболки ќе разговараме по краткиот блок реклами кога се враќаме во студиото, драги гледачи, секако и вас ве очекуваме на нашите две телефонски линии доколку имате некое прашање за нашиот денешен гостин доктор Гоце Талевски, специјалист по примарна превентивна здравствена заштита, тој е тука за вас да одговори на сите ваши прашања. Имате чести главоболки, вртоглавици, болки во вратот, вкочанетост, болки во рацете, грбот и нозете, а не сте нашле решение во класичната медицина. Се прашувате зошто? Една од најчистите причини за овие тегоби е неправилната положба на првиот вратен пршлен атласот. Со само еден транспан од Атлас специјалист, со револуционирна швајцарска метода за корекција на првиот вратен пршлен, атласот со посебно патентиран апарат, вашите здравствени проблеми се подобруваат. Тоа е светски позната метода, неверојатно ефикасна и безопасна. За повеќе информации јавете се во првиот Атлас центар во Македонија на 070-999-141 или посетите ја веб страницата atlascentar.mk. Вемачи вишок желудочна киселина, жиговина или надуеност? Имате пожар во стомакот?
Гастрогард е брзо и безбедно решение за вашите стомачни тегоби. Изгаснете го пожарот во вашиот стомак. Гастрогард. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите действа на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Форми инспирирани од светските трендови за софистицирани луѓе со префинет вкус. До сега невидено на овие простори. Се на едно место. Посетете ни во изложбениот салон во Скопје на улица Дамегруев број 3. Најдоброто од Македонија. Ремедика. Прва приватна обшта болница. Праши пријател. На тема постапка при третирање на главоболки денеска во емисијата 24 од Сестрце разговараме со доктор Гоце Талески, специјалист по примарна превентивна здравствена заштита од Атлас Центар. Доколку вие имате проблем со главоболките, не знаете кое е вашето кое е решение за да поминат тие главоболки и да исчезнат, доктор Гоце е тука во нашето студио да одговори на вашите прашања. Дали може би веќе имаме гледачна линија? Немаме, имаше тоа некој лош сигнал кој што јас не го препознав, меѓутоа ние продолжуваме со она на кое што застанавме и за кое денеска разговараме. Главоболките се секојдневни, рековме дека вратниот, првиот вратен пршлен може да биде причинител за овие главоболки, па ете, како најпрвин тоа се открива дека е причинител за главоболките првиот вратен пршлен? Токму така. Првиот вратен пршлен знае да биде и најголем причинител за појава на главоболки. Кога се доаѓа во Атлас центарот, ние од луѓето, она што додека го водиме тој разговор, ги прашуваме доколку имаат проблем со главоболките и дали биле невролог, дали биле очен доктор. Значи, сакаме луѓето прво се консултираат со тие специјалисти, доктори, бидејќи во некоја ситуација која тоа е многу ретко, многу мал процент, меѓутоа причина за главоболка знае да биде и тумор во мозокот, кој што беше присутен во конструктури, или натрешно крварање, некош може би проблеми со видот кои што не се регулирани, па поради тоа се појават главоболки. Меѓутоа тоа се за сеќе исклучително ретко, во најголем процент се работи за неправилна поорба на првиотен пршен, кој што ние во Атлас центарот го корегираме со посебно патентирана шватска метода. Така. Пред да продолжиме со разговорот, имаме гледач веќе на линија. Добро утро, кој ни се јавува? Добро утро и добар ден. Повелете во програма сте. Ја ви го заволив докторот за ета информација. Повелете. Од вчера ми се јавија болки од десната страна на главата изнад десното ухо. И се уште болките ги чувствувам. На што се должи тоа и дали е нешто сериозно? Ка ви благодарам за јавувањето. Дали овие симптоми се поврзани може би со првиот вратен пршлен? Значи, обично, као причина за да помислиме дека може би се работи за некоја посериозна состојба е доколку има континуирани главоболки кои што се па и некаде подолго од недова дена, меѓутоа и доколку се работат инцидентно, не е лошо да се направи консултација првен со матичен доктор кој што може би ќе даде препорака ако процени до невролог, па неврологот кој ќе направи тие испитувања што ги прави, доколку процени може да е мислење да се направи снимка, значи магнет на главата, се направи снимка на главата за да се исклучат причините како појава на главоболки да бидат некои натрешни тумори или крварања. Доколку тоа се исклучи, може би се работи за нека некогаш човекот доколку е преморен, доколку се исфорсирал со работа, доколку не заборава да јаде, доколку не е доволно спиен, може да се јави главоболка. Обично таа не трае премногу долго. Некогаш може би човекот имал дорека спиел навечер да биде нели изложен на промоја, па да се да има да се да му биде згрчена мускулатурата во врната леќа и таа мускулатура потоа да влие да се појави главоболка и во некој дел од глава, дали половина глава, дали целата глава. Значи треба се види која е причината, може да се дојде и на консултација во Атлас центар, да се јави на телефон да видиме каква е положбата на првиот пршлен и дали таа е во правна или неправна позиција. Она што е интересно да се напомене дека на светско ниво кај преку 90% од светската популација има помало или поголемо остапување на положбата на првиот вратен пршлен, значи не е во идеалната позиција. И со тоа, таа неправна положба може да влијае на појава
на многу нелагодности, меѓу кои е се и главоболките. АТВА центрите функционираат повеќе од 20 години. Пред околу 22 години, еден доктор Швајцарија, доктор Лене Шимперли, кој што имал самиот проблеми, кој што не можел да ги реши, одејќи на сите консервативни третмани кој што медицината во тоа време ги нудела, почнал да истражува кај може да реши неговиот проблем, открил дека причината е во првиот пршен, почнал да истражува како може тоа да го отклони и после 9 прототипови на апарат, на крај успеал да го најде совршениот апарат кој што ја отклонува неправната позиција на првиот пршен, ја враќа во правна позиција со само еден третман и сега таа метода се извршува со тој патентиран швајцарски апарат. Значи и таа метода се функционира низ цел свет, на сите континенти во преку 400 АТВАС центри. Така, тоа се и кај на секако во вашиот АТВАС центар, меѓутоа за тоа погледачот кој што повторно имаме на линија да чуеме кој ни се јавува. Ало, добро утро. Добро утро, повелете. Христијан од Скопје се јавува. Повелете да го чуеме вашето прашање. Ја имам проблем со вратот, стегање на вратот и некојаш главоболки ми дава, значи. Дори ја се јавува времени и во градите, значи. Не знам што може да види како по дугачко време сум лака и не може ми се најде од каде и што излага. Благодарам за јавувањето, доктор Гоце. Значи, многу често кога има изместување на првиотен пршен, тој доведува до зголемено оптеретување на мускулатурата, со тоа грча мускулатурата и, како што спомна предходно, стеснување на тие меѓупршенски простори во вратниот дел од вртниот столб. Тие стеснувања се нарекуваат спондилозни промени. Тие спондилозни промени даваат како последица болки во вратниот и рамениот дел, кои што се шират и на кај главата. Многу често, посебно кога луѓето имаат некој понапорен период, може би постресен, кога малце поише ментално се оптеретени, бидејќи имаат некој работа да ги завршат, се јавуваат уште поголеми оптеретувања. Корисно е препорака секој се прават луѓето да имаат навика за утрински вежби, најбоја да се оди на базен редовно, бар еднаш недено или бар летниот период се искористат што поише месеците дека се луѓето на годишно мор да пливаат, бидејќи така се растеретува целата мускулатура. Многу е битно да се пијат што поголема количина на течности, меѓутоа доколку атласот е неправно положбен, тогаш тој ќе влијае многу негативно, а доколку се коригира сите тие проблеми ќе бидат исчезнати на некој начин. Затоа, значи корисно се направи корекција на првиот пршен, односно прв проверка дали има неправна положба, ако има се направи корекција. Инаку кога имаат проблеми со варната регија, треба се посетуваат и доктори на физикална медицина, кои што и со тие третмани наистина многу даваат да се растерети таа регија, со тоа што искуството покажало дека доколку првиот вратен пршен е коригиран, тие третмани ќе имаат уште поголем ефект. Бидејќи во принцип физикалната знаеа делува некогаш воконо симптоматски, ако има човекот проблеми во кичмата или во ногата или во рамото, ќе делува ќе да извонредни ефекти, ама ако атласот е неправно поставен, може да ја компрометира таа работа, а кога атласот е правилно поставен, тогаш ефектите ќе бидат уште по-долготрајни и по-континуирани. Нема да бидат после некој, после например 6 или година дена, да треба повторно да се посети физикално. Да. Имаме повторно гледачна линија. Добро утро за кого? Ало, добро утро. Не знам дали се слушаме. Да, во програма сте, повелете. Мојот поздрав до гостинот и сакам несовратната и болките во главот. Имам проблеми со ишијалгија и кочење на левата нога, многу. И би сакала да знам каде се наоѓа ординацијата, да би можела да посетам, да се јавам, да некој снима или нешто, затоа што веќе 2 месеца имам неверојатно болки во левата нога поготово. Пијам, дури примав инекција дексаметазон, кетанол, и секој ден сум со или парацетамол или по 2 пати во денот. Ве молам ако може докторот да ми одговори. Да. Благодарам. И благодарам вам за јавувањето. Не е стритно поврзано со темата, ама би одговорил на гледачката. Значи во слабинскиот или лумбалниот дел на вртниот столб, кој се состои од 5 пршени, на 3 места излегуваат корени на еден нерв кој што се нарекува нервоши шалдикус. И тоа иде до целата нога. Кога има стеснување на тие простори, значи како дископатични промени, многу често тие стеснувања на меѓупршенските простори доведуваат до притисок на овие корени, кој што се пренесува до целиот нервоси шалдикус и човекот луѓето имаат често покрај болки во кичмата, после некој време и болки кои што се шират до ногата, може до шената нога, некогаш може и до двете нозе. Многу често тука се јавуваат и дискус хедни, кога тоа меко пенуче пука, па содржината истекува надвор. Во некои ситуации, доколку се за напредна состојба, може би индицирана е хирушка интервенција да се отклони таа состојба. Меѓутоа, она што искуството покажува е дека
и луѓе кои што имале дискус херни и кои што тоа истражување правено, мислам дека 2007 година беше во Германија, и било направено на луѓе кои што имале напрената дискус хернија во лумбална регија, кај што било потребно се направи операција. Кај сите луѓе било направено операција со тоа што кај половина од тие луѓе кои што учествувале во ово испитување било направена корекција на атласот, а кај друг втората половина не била направена корекција. После самата операција, кај сите се покажало доста големо подобрување, некои рекле дека се како препородени. Меѓутоа, после 6 месеци до 9 месеци од операцијата, кај луѓето кои што немале коректиран атлас, се појувале исключително чести, многу често имало повторување проблемот на исто место или малце погоре, малце подоле, а кај луѓето кои што го коригирале атласот, тоа било исключително ретко, скоро и да не постоело. Со тоа се потврдува дека доколку атласот не е коригиран, првично тој делува со притисок на горната регија од трбетен столб, врата на икемата, тој притисок се пренесува до целиот трбетен столб, значи зависи колкава и ги провоцира уште повеќе невагодностите. Атлас центарот се наоѓа во Скопје во Порта Вае, може да се јави гледачите на телефонски број 070-999-141 или да видат веб страната atlascentar.mk, кај што може да видат повеќе информации, да се направи една консултација, еден преглед. Прегледите офаќаат проверка на положбата на атласот со палпација, со проверка на подвижноста на главата, со положбата на екстремитетите. Самиот третман, она што е интересно е дека се работи само еднаш во животот, само една корекција се завршува голема работа во поглед на здравето на луѓето. Така. Ние имаме повторно гледачна линија пред да преминеме на одговорот на прашањето за методата која што се применува при постапки и при третирање на главоболки, да чуеме кој ни се јавува. Добро утро. Ало. Повелете во програма сте. Добар ден, поздрав до докторот и до вас. Би сакал да го поставам едно прашање. Значи, од пред известно време имам болка во на плешката позади на грбот, со тоа што и раката исто така, значи од горниот дел на раката, па се до палецот и показалецот, значи во одредена позиција како трпнење. Сега, ако може некој совет, што е, како е бев на овакво, значи не е кардиолошки, се е во ред, ми кажа дека веројатно од вратот. Сега, дали може некој третман или совет така околу тоа? Ви благодарам за јавувањето. Дали треба да се провери првиот вратен поршлем во овој случај? Да, апсолутно. Корисно и искрено се направи снимка на враната регија. Тука најмногу, како што гледам да се предпоставам дека се работи за спондилозни промени во враната регија. Некогаш може да има и шилци кои што може да бидат и во вратна регија, може да бидат и во рамото, тие шилци може да бидат и во пета, различни места. Доколку се во пета или доколку се во рамо, има методи, шоквев методи со кои што може тие шилци да се разбиат, но тоа доколку се работи, тоа не го работиме ние, значи други го работат доктори во Македонија, во Скопје конкретно. Меѓутоа доколку тие шилци се во дошербетниот столб, тогаш не може да се третира, бидејќи е сериозна состојбата, мислам, не може да се третира. Треба се направи испитување, можеби треба се направи испитување и на спроводливост на нервите, бидејќи спомнав дека има трнење и на палецот и показалецот. Многу често првиот прашање кога ќе се помести, може тука, како што кажавме, да ги допира околните структури, тука има и нерви, крвни садови, мускулатура нормално, и за тоа да има намалена циркулација која што ќе даде и трпнење на рацете, ќе даде затегање на таа вратна и рамена регија, така што сега треба да се направи преглед, ми тоа дона што го чув, мислам дека доколку има неправна положба на атласот, доколку таа се коригира, голем дел од тие симптоми така ќе се редуцираат и ќе исчезнат. Така се надевам дека гледачот беше задоволен со одговорот. Ние да продолжиме кај методата која што ја споменавте, веќе 22 години успешно лекува, односно третира проблеми кои што се појавуваат кај луѓето. Сега кај нас во Атлас центарот истата оваа метода се користи, ете и при третирање на главоболки. За каква метода станува збор? Се работи за метода која што е апсолутно безбедна. Првен тоа мора да се напомене, бидејќи се работи во вратна регија, таа сензитивна регија, ми тоа се работи само на мускулатурата, не се делува директно на коската и со тоа е апсолутно безбедна, значи преку во неколку точки од вратната регија од левиот десна страна се делува со тој посебно патентиран шпајлерски апарат. Тие делувања се на мускулатурата, со тоа се овозможува простор први вратен прст да се дојде во своето леиште. Доколку се делуваше, да кажеме, на коската, тоа е опасно, меѓутоа вака не е опасно, може да се делува и на, еве да кажеме, луѓе, посебно жени кои што имаат остеопороза или остеопенија, или во таа околу перименопауза, менопауза може да се јава почеток на пороз на коските, и доколку се делува директно на коската, биде и опасно. Овде е апсолутно безбедно да се делува и на таа категорија на луѓе.
може да се делува и на најмлада популација на луѓе, значи ние препорачуваме од над 4 години па до длабока старост и има нормално тие датоци што се за помлада популација се едни датоци бидејќи делуваат со помала сила, за возрасни луѓе се други датоци на тој апарат. Самиот третман се состои од три фази. Прво има припрема на врадната регија, кај што со еден апарат кој што произведува вибрации, благи вибрации и загревање, се припрема регијата кај што ќе се работи. Потоа со тој посебно планетиран шпански апарат се делува на врадната мускулатура во неколку точки од лева и од десна страна и се ослободува простор првиот пат што стои во своето лежиште, која ќе се намести, потоа се преваѓа кон третата фаза, која што опфаќа као масажа на некој начин, со апарат кој што масажер кој што има две глави, се поменува долж орбитниот столб, паравентебранчина, целата мускулатура, за да се релаксира и се забрза процесот на оправување. Исто е битно да се напомене дека се работи за метода која што не опфаќа никакви, не знам, боцкања, инцизии, нема сечење, него се работи само со тие вибрациони движења, не се болни, знаја се благо нелагодни, како некој тип на масажа во некој момент има се погруба. Целата процедура трае некаде вкупно, збориме околу половина час. Инаку во некои моменти додека се работи третманот, се погаѓаат, може да кажува дека се погодуваат точно точките кои што им причинуваат најголема невагодност и дека со самото третирање додека трае процесот, едноставно чувствуваат како растретување, некој кажува дека имате како разбестрување на главата, значи подобрувањето може да почнат од самиот момент на третирање после самиот третман, а некогаш тие се следниот ден или следните 2-3 дена. Значи, во принцип, од моментот на третирање почнуваат подобрувањата, кај горниот дел на рбетниот столб, подобрувањата идат најбрзо, бидејќи тука нели се освободува мускулатурата, се освободува циркулацијата, притисокот на таа регија се релаксира и најдобри се ефектите. Додека во подолните делови на рбетниот столб, во кичмената регија на кенозата, тие делови идат малце по-постепено, бидејќи кога првиот пат е изолатиран, сите под него се деротирани, кога се вратат сите се враќаат во правна позиција, тоа трае некој околу 3 месеци и значи има подобрување во долните делови, тоа нема да трае така, да биде така брзо, како што би се очекувало да биде во горниот дел. Секогаш има остапување, некогаш и после, например, месец дена кога доаѓам, кога луѓето ги закажуваме на контрола, луѓе кои што имале проблеми со, како што спомнав, жената, болки во кичмата и шеалгични болки, знаат социјално да исчезнат. Тоа некогаш тоа може да биде за очекување после вториот месец натака, прво што има растретување на горниот дел од рбетниот столб. Во секој случај искуството покажува дека кај сите луѓе подобрувања има и тоа големи, затоа што кај некој тие подобрувања се многу понагли и да кажеме како побурни, по додека некои идат попостепено, ама сите чувствуваат подобрување. Она што кажавте е дека овој третман се извршува само еднаш во текот на животот. Така. Контролите секако дека вие ги закажувате кога треба да се направат. Што она друго што ги советувате пациентите кои што доаѓаат кај вас? Дали им давате можеби некоја листа на вежби кои што треба да ги прават, да одржуваат добра состојба? Апсолутно. После самиот третман се дава препораки како да се однесува следниот период до контролата. Се дава еден список на вежби кои што треба да се практикуваат. Не е тоа некој комплексен тип на вежби, значи најносланни вежби кои што и не треба се форсираат премногу доколку луѓето кои што го прават тренот предходно нема навика за вежба, значи може да биде доволно еднаш на ден, например најубаво се бајле, по некаде 5-6 минути евентуално до 10 минути преку сила, по неколку повторувања, тоа се пред се вежби во вратниот на движење на главата на страна, голе, доле, потоа правење како грнени мускули, даваме препорака се пијат малку повеќе течности бидејќи очекуваме циркулацијата да се подобри. Таа циркулација ќе иде до секоја клетка, секој орган, секој ткиво, да кажеме, во организмот, ќе носи хранилни материи и ќе собира таму токсични материи. Кога е позабрзана, кога е забрзана таа циркулација, кога повеќе крв циркулира низ крвните садови, во тој случај и собирањето на тие токсични материи ќе биде многу побрзо. Затоа треба и поголем внес на вода, за да може тие се исфрлат од организмот. Затоа препораката е идеално да на 25 кг телесна тежина се пие 1 литр вода. Сам можеби некој не може да се придржува стриктно кон таа препорака, меѓутоа да се обидеме барем во летни месеци некои 2 литра вода да се пијат, тоа е сосема доволно. Друго рековте дека ете можеби деца мали од 4 години па се до длабока старост да бидат подложни на овој третман, постојат ли некои ризични групи, односно луѓе кои што не би можеле да го направат овој третман? Искрено во некои
држави, не знам, во Западна Европа или во Америка, сам некои доктори, атопетелисти, имам чуден дека работат и на деца помлади од 4 години. Мојата, моја препорака, јас например сум процена дека најдобро работи на 4 годишна возраст, бидејќи додека бебето е, детето е помало, може би се уште не му е доволно развиена вратна мускулатура, некојаш немаме ние, не може да имаме со работка со детето, па некојаш треба самиот родител да го држи. Затоа може би подобро се почека после 4 години некаде кога ќе имаме многу подобро кај што може да му се објасни тоа што се работи, да имаме со работка од негова страна и тогаш самиот тетман да знаме дека е навистина успешно направен, да не дека доколку нема со работка од друга страна, но може дека може ќе биде потешко се работи третманот. Во однос на контраиндикации, има контраиндикации, значи не треба да се работи кај жени кои што се бремени, бидејќи може да доведе таа вибрација до контракции, можеби па насакани предбремени пораѓања. Исто така не треба да се работи кај луѓе кои што имале кардиохирушки интервенции во скоро време, како и свежи повреди на вратниот дел од трбетниот стоп, че треба се почека да помене некаде околу една година, па после тоа, додека убаво заздрави тоа место, може да се работи. Инаку, генерално во други прилики може да се работи. Кога се доаѓа во тоа центар, се прави проверка дали има неправна положба, има луѓе кои што положбата на тоа е во правна позиција. Имамо, ние сме имали случаи кои што луѓе се жалиле на невагодности, сме направиле проверка, сме виделе дека атосот е во правна позиција и дека таа невагодност која се чувствува човекот не е како извор првиот пошел, некој на друго место и треба да се побара совет и третман на некој друг доктор може. Во друга ситуација сме имали случаи кај што луѓето имале некои невагодности, се направила проценка дека проверка дека и се утврдило дека има неправна положба на првиот ватен пашен, меѓутоа се процениле дека доколку направиме корекција на атосот, не може да постигнеме подобрување на неговата здравствена состојба. Затоа што сега да не негувам во причините зошто како и сега првично се работи од знаете секој човек бара решение. Има луѓе кои што имаат можеби некаков хендикеп физички, ментален, понатака има луѓе кои што имаат можеби премногу ошетувања во своето тело од кои што ние можеби со самиот тертман може би на некој проблем кој што му прави најголем проблем на човекот, не може да чекуваме подобрување. Не може да кажеме на тоа што тебе најмногу ти прави проблем, искрено кажано, не може да чекуваме подобрување, меѓутоа може да чекуваме подобрување на еве некој што е по како секундарен проблем, па доколку тој процени дека и тоа него ги задоволи неговите критериуми, во ред после може да се види дали би требало да се направи корекција. Меѓутоа во некои ситуации доколку не очекуваме некој навистина големи подобрувања, ние тоа кажуваме за да знаат луѓето што да очекуваат. Да. Секако за сите оние кои што сакаат да направат контрола, да го проверат својот прв вратен пршлен, 070-999-141 телефонскиот број на кој што прегледачи може да добиете информации да закажете преглед. Доктор Гоци, јас ви благодарам што ете денеска повторно бевте дел од нашата емисија, што на ете еден убав начин објаснивме која е улогата на првиот вратен пршлен и што се тој може меѓу останатото да предизвика како нелагодности во живењето, меѓу коите и главоболките за кои што денеска позборувавме. Се надевам дека гледачите кои што денеска не следеа ќе најдат помош и решение кај вас во Атлас центарот. Благодарам на поканата. Посакувам убав лет робон и на вас и на вашите гледачи, а доколку имаат некои проблеми, ние сме на располагање за да помогнеме колку што можеме. Ако можеме да им помогнеме да го решиме проблемот, ако не, барем да им даме совет каде да се обратат да најдат решение за својот проблем. Секако. Драги гледачи, вам ви благодарам што денеска бевте повторно дел од 24 од Се срце. Останете со програмата на телевизија 24 Вести и имајте пријатен ден.